Здраво! Денеска ќе читаме од Малиот принц, една од најубавите книги за деца. Еднаш, кога имав 6 години, во една книга за джунглата, која се викаше Вистински приказни, видов чудесна слика. Сликата представуваше змија Боа како голтат звер. Еве копија од цртежа. Во книгата пишуваше: змиите Боа го голтаат својот плен цел, без да го джвакаат. Потоа веќе не можат да се помрднат и спијат 6 месеци, се додека не го сварат. Од тогаш многу размислував за авантурите од джунглата и успеав, со боичка, да го нацртам мојот прв цртеж, мојот цртеж број 1. Еве како изгледаше. Им го покажав моето ремек дело на возрастните и ги прашав дали се плашат од мојот цртеж. А тие ми одговорија: зошто би се плашале од шапка? Мојот цртеж не представуваше шапка, представуваше змија Боа во чиј стомак се вареше слон. Потоа ја исцртав внатрешноста на змијата Боа, за да можат возрастните да разберат. Ним секогаш им требаат објаснување. Мојот цртеж број 2 беше ваков. Возрастните ме советуваа да ги оставам цртежите за надворешноста или внатрешноста на змија Боа и повеќе да се заинтересирам за географија, историја, математика и граматика. Така, на 6 години ја напуштив извогредната кариера на сликар. Бев обесхрабрен од неуспехот на мојот цртеж број 1 и на мојот цртеж број 2. Возрастните никогаш ништо не разбираат сами, а на децата им е напорно постојано да објаснуваат. Така морав да изберам друга професија и научив да управувам со авиони. Летав помалку насекаде во светот, а географијата на вистина многу ми помогна. На прв поглед знаев да ја разликувам Кина од Аризона. Многу е корисно, особено ако залуташ ноќи. Така, во текот на животот, запознав куп сериозни луѓе. Долго живеев меѓу возрастните и гледав мощни од близко. Тоа не го подобри многу моето мислење за мене. Кога ќе сретнев некој возрастен што ми изгледаше малку попаметен, го тестирав на него мојот цртеж број 1, кој постојано го чував. Сакав да знам дали навистина разбира, но секогаш го добивав истиот одговор. Тоа е шапка. Тогаш не зборував ни за змија и Боа, ни за джунгли, ни за звезди. Се приспособував на него. Зборував за брич, за голф, за политика и за вратоврски. И возрастниот беше мощно задоволен што сретнал толку разумен човек.